Почитувана колешке Ајдари, не планирав да зборувам денес. Сакам во интерес на јавноста да појаснам неколку работи кои што во голема мера веќе ги објасни колегата Антонио Милошовски. Знаете како? Ние во ова собрание можеме да имаме различни ставови. Ние во ова собрание може и да се скараме. Ние во ова собрание, како вчера, можеме и да прекинеме седница. Разликата е тоа што ние во ова собрание денес повторно ќе имаме седница, утре повторно ќе се видиме и заутре повторно ќе се видиме. И за определени работи ќе се согласиме. Начинот на кој што зборувате, како политичка партија или како Европски фронт, како сакате, се да се гледа низ призма на меѓуетнички односи. Негативната енергија која што ја пуштате помеѓу граѓаните, нетрпението кое што го разгорувате од 8 мај, денеска е 8 мај цела година, за разлика од нас, тие луѓе секој ден не се гледаат. Луѓето низ државата секој ден не комуницираат. Голема е одговорноста на јавно кажаниот збор од страна на пратеник, политичар и било кој друг функционер. Јас во ова собрание бев опозиција, додека вие бевте владеачка партија изминатите 4 години. Ние бевме жестока опозиција, но никогаш не пуштавме негативна енергија врз основа на конструкции, лаги и манипулации да ги караме граѓаните на терен меѓу себе и со тоа никој да нема никаков тјар, освен врхушката ваша која што мисли дека ќе остане оваква иста нереформирана иако се сменија времињата во Република Македонија. Ви кажавме дека ист оваков закон има и за македонскиот јазик. Ви кажавме дека ова е усогласување со двотретинскиот закон за организација на државната управа кој што и вие лично го гласавте, кој што и предлагачот на овие амандмани лично го гласаше и Али Ахмети дојде за лично да го гласа. Усогласуваме. Второ, почитувана колешки, имаме големи средства од Европската унија на располагање. Не само ние како држава, туку ние како регион, како Западен Балкан. Еден од повеќето услови е да ги скратиме прва линија на буџетски корисници. Или со други зборови да објаснам за јавноста, да има помалку институции. Инспекторатите, таму се наведени, инспекторатите треба да се решат на овој начин. Еден од многуте инспекторати е овој за кој што вие говорите и разгорувате меѓуетнички тензии, не знам дали сте свесни. Ве молам, престанете со таа реторика. Денеска е една година, 8 мај. Лани на денешен ден отидовте во опозиција. Денес на денешен ден ништо не сте научили од таа лекција. Останувате нереформирана партија, останувате партија која што не е во тек со времето, друго време е, други политики се. Друга е сега транспарентноста, друга е сега одговорноста. Ве молам, немојте да манипулирате јавноста. Вие како ДУИ можете да кажете и да дебатирате дали со ВЛЕН, дали со нека друга политичка партија е легитимно прашањето зошто ДУИ во изминативе 25 години бил еден од важните фактори за формирање на влада и никогаш, ама баш никогаш во преговорите и со СДСМ и со ВМРО ДПМН не рекол да, ние ќе бидеме коалиција со вас доколку Тетово Гостивар има автопат. Тоа никогаш не сте го побарале. Еве сега се гради Тетово Гостивар автопат. Вие како ДУИ никогаш не сте рекле нема да влеземе во влада доколку патот Гостивар Кичево не сте направи и не биде пристоен за возење. Не сте го побарале тоа. Ама еве сега тоа се работи, тоа се прави. Најдете теми кои што ќе ги обединувате граѓаните за општо добро и за просперитет на државата. Овие ретроактивни теми, овие ретроградни теми на никого ништо добро не му носат, а најмалку на вие кои што ги презентирате овдека на оваа говорница. Ве молам, така и ќе завршам, внимавајте, вие сте јавен функционер. Немојте да ги карате луѓето. Немојте да измислувате, да конструирате мислејќи дека со тоа ќе купите некој политички поен. Не, прочитани сте. Ве молам да го држиме дигнитетот на оно што значи пратеник и политичар. Благодарам.